Со новите апарати кои што ќе се набават, не само што ќе бидеме во чекор со современите здравствени установи во светот, туку и значително ќе придонесеме за спасување на човечки животи, велат докторите ширум државава, поздравувајќи го новиот проект на владата за набавка на нови 3700 медицински апарати. Нова медицинска апаратура во вредност од 705.000 евра треба да добие и Општата болница Охрид. Овие апарати ќе послужат за да не мора граѓаните да одат во другите градови да се лекуваат. Некои од апаративе веќе ни се вклопуваат во таа развојна политика да и понатаму воведуваме нови медицински методологии со цел нашите граѓани веќе што помалце одат во другите градови за обезбедување на здравствена заштита. Здравствените установи во Битола ќе добијат 149 апарати во вредност од 1,2 милиони евра. Со последниот проект се заокружува во целост опремувањето на Клиничка болница Битола, освен инфраструктурно, во опрема, исто така има и во човечките ресурси. Клиничката и специјалната болница и здравствениот дом во Тетово ќе се опремат со нови 290 апарати, вредни 2 милиони евра. Околу 250 нови апарати се планираат и за здравството во Штип. Ова е голем исчекор за македонското здравство, зашто нема да се губат веќе години во поставувањето на дијагноза. Овие години во македонското здравство се вложува како никогаш досега, сметаат и скопските доктори. Не остана ни еден медицински центар, ни една општа болница, ни една амбуланта, ни една клиника во државата која што нема да добие најсовремена, најсофистицирана медицинска опрема со која што многу ќе им се помогне на колегите доктори и медицински работници. Конечно имаме една голема, сеопфатна програма во која што се вклучени од здравствен дом до болници до највисокото ниво институти и клиникиве. Тоа значи за деца да можеме рано да поставиме дијагноза и тие навремено да бидат упатени во врвните центри кај што ќе може да се постави точна дијагноза, да се напишат лекови за да можат децава правилно да се лекуваат и не како до сега да губиме години во поставување на дијагноза. Дел од опремата е веќе набавена, а онаа која што следува, тоа се плазма стерилизаторите. Во очекување сме на овие апарати и останати апарати за одделот на интензивна нега и анестезија, што секако ќе значи многу во подобрување на квалитетот на здравствената заштита и безбедност во работата со пациентите. Некои градови и здравствени центри за прв пат ќе добијат современа медицинска апаратура, како Кавадарци и Кочани, за каде што се планира и набавка на компјутерска томографија. Проектот за набавка на новата опрема ќе се реализира во следните 4 години.